почитували што председател на Либерална демократска партија, општинска организација Куманов, почитувам генерален секретар, почитувам пратеник Спасовски, почитувам председавач на општината, почитувани пријатели, представници на политичките партии од нашата коалиција, почитувани дами и господа, се надам не заборих некој. Рекам се стајам добро. Визија ми е чест вечерва да бидам присутен овде и да ви се обратам. Се разбира првото логично прашање, зошто го славиме роденденот, речи си месец дена по вистинскиот датум. Не сум виновен, виновна е власта што ме натера да тршам три изборни круга во Обштиот центар, ама затоа три пати изгубија и мислам дека... ние, туку граѓаните на Центар почна и веќе официјално да нарекуваат Општина Центар слободна територија во Република Македонија и мене ми е многу пријатно кога од една слободна територија дојдов денеска во уште една слободна територија во Република Македонија, па да му честитам на, ми е пријатен на ЦИЦ, уште еден мандат и да посакам. Ние од Либерална демократската партија дадовме сериозен збор дека максимално сериозно ќе работиме на овие избори, го покажавме тоа и во Куманово, и во Центар, и во цела Македонија. Така всушност работевме во целиот овој изминат период и сакам да ве уверам дека ќе продолжиме и понатаму така. Нашата општинска организација во Куманово е една од најсилните општински организации и денеска продолжуваме традицијата да доделиме нови членски карти, што на некој начин представува потик да продолжиме и понатаму. Уште на почетокот на мојата политичка кариера ми објасна дека најлошо да се држи говор пред да почне коктелот, така да ќе бидам краток, меѓутоа сакам да ви уверам дека со нетрпение, буквално со нетрпение, цврсто решени ги чекаме сите предизвици кои што се пред нас и како Либерално демократска партија, како самостоен субјект, но и како член на членови на опозицијската коалиција. Ние сме апсолутно спремни, некој ме прашува дали сум изморен од трката, дали сум изморен од тоа деновите што се случува во центар. Не, јас и мојата партија е добро да се загреваме и со нетрпение ги очекуваме следните предизвици, односно победите кои што ќе бидат не само во Туманови и во центар, туку и во цела Македонија. Ви благодарам, а сега ви подемам.